Значи, старт. Од денес Лукойл бензин ќе точи и во Радовиш. На булеварот Александар Македонски отворена е 28-та бензинска пумпа на рускиот енергетски гигант во Македонија. И доступ. Би сакал да потенцирам дека граѓаните кои што живеат во градот Радовиш, во околните места, сега ќе можат да ги користат висококвалитетните услуги и висококвалитетните моторни горива на компанијата Лукойл, како што ги има и во Западна Европа, како што е Белгија, Холандија и така натака. Финландија и други. Новата бензинска на Лукойл е место каде дел од младите радовишани најдоа своја екзистенција. Значи, голема чест ми е што сум во тимот на Лукойл, големо задоволство ми е што работам за оваа компанија. Може само да кажам дека сите клиенти ќе се услужени како што треба. Ова е нешто многу добро. Брза услуга, добро гориво и маркет, све. Новите вработувања за општината се уште една потврда за подобрување на економската моќ на населението. Самата инвестиција по себе ќе значи допринос во локалната економија преку креирање на дополнителни работни места, а секако отварањето на брендот и ќе ја зголеми конкуренцијата, самото по себе и квалитетот кој што ќе се нуди на граѓаните и потрошувачите од нашата општина. Освен вработените и општината, новата бензинска на Лукойл во Радовиш е добра вест и за возачите, особено зашто денес првите 20 наточија бесплатно гориво. Голема работа за општината и за нашите возила. Сигурно ќе имаме малку поквалитетни деривати и ќе имаме малку повеќе избор. Голем благодет е тоа за нас во Македонија. Мислам, од се конкурентни. Еве, што се однесува до Струмица, секој пат и поевтин. Новата бензинска во Радовиш има и едно друго поголемо значење и е потврда за традиционалното македонско-руско пријателство. Связи традиционно являются базой. Трговско-економските и инвестициски врски традиционално претставуваат темел кој обезбедува стабилност и позитивна динамика на застапувањето на односите меѓу државите. Исклучително значајна улога во застапувањето на соработката меѓу Руската Федерација и Република Македонија во оваа сфера игра компанијата Лукойл, која на македонскиот пазар донесува нови технологии, корпоративна култура, утврдува највисоки стандарди на квалитет, сигурност и екологија. Качество, надежности и екологичности. Лукойл е една од најголемите меѓународни компании за производство на нафта и гас. Свои претставништва има во повеќе од 40 држави во светот. На македонскиот пазар е присутна повеќе од 10 години и е една од 10-те најголеми странски инвеститори во земјава, со вложени повеќе од 45,98 милиони евра во македонскиот енергетски сектор и пласирано над 1 милион тони нафтени деривати на македонскиот пазар.